Добро почитувани новинари, денес ја користиме приликата да излеземе со еден документ кој што го усвои извршниот комитет на ВМРО-ДПМН, а истиот е наречен манифест за единствена Република Македонија. Најнапред, дозволете кратко да кажам дека она што пред неколку дена го имавме како објава на еден патоказ со повеќе прашања и тези, поврзани со политичката ситуација, се однесува на актуелната состојба сега и како можно надминување, патоказ за можно надминување на актуелната политичка криза. Додека овој, денес представен, манифест за единствена Република Македонија, представува еден документ со смерници, начела и принципи, кои што би требало нашата држава сега, но и по 5, 10 или 15 години, да ја водат по еден просперитетен пат, како унитарна држава, напредна, економски развиена и сплотена како кохезивно мултиетничко општество. Исправени пред овој историски момент за Република Македонија и повикани од вековната обврска кон сите кои што со живот, со лична жртва и идеал, се вложиле за слобода, независност и сувереност на Република Македонија, почитувајте ги како водилка идеалите содржани во правилата на Македонскиот востанички комитет, на Македонското востание од 1878 година, Крушевскиот манифест од 1903 година, Мајскиот манифест од 1924 година и манифестот на Асном од 1944 година и доаѓајте се до Декларацијата за сувереност на Република Македонија од 1991 година. Поучени од искуствата на штетноста на внатрешни поделби и притисокот од надворешни закани, кои што ја загрозувале нашата татковина, свесни сме за обврската која што ја имаме да обезбедиме просперитетна држава за сегашните и идните генерации. Потикнати од силна желба да живееме во успешна земја со пазарна економија, заснована на знаење, умење, предприемништво и креативност и праведност, предлагаме национално обединување на сите граѓани, интелектуалци, граѓански здруженија, верски организации и политички партии околу манифестот за единствена Република Македонија. За да не води кон една визија за нашата држава, која што би требало да биде. Земја која што представува единствена матична земја на македонците, каде обединети живеат сите граѓани, заедно со деловите од албанскиот, турскиот народ, влашкиот народ, српскиот, ромскиот народ, бошњачкиот народ и другите граѓани, им припаѓа подеднакво на сите граѓани без разлика на потекло, вероисповед и мајчин јазик, а преку неа сите ќе се здружат со сите балкански народи во обединета Европа. Ја поддржува историската врска со македонската диаспора како нераскинлив дел од нашата нација. Ја истакнува македонската традиција за соживот и сплотеност во разликите, што не е слабост, туку би требало да е богатство кое вреди да се негува и да не води напред како држава. Помагањето и солидарноста за сите кои имаат потреба, било да се македонци, албанци, турци, роми, срби, власи или бошњаци, е наша заедничка одлика. Тоа не прави пред се луѓе, а после тоа и горди македонци како припадници на оваа нација. Дава исти права и бара исти обврски од сите, а успехот и среќата во животот во оваа држава би требало да зависат од способноста на секој човек поединечно. Владењето на правото, овој манифест го смета за основен предуслов за успех на државата и поединецот во истата. Овој манифест има се залага за држава која има отворена пазарна економија, каде се потикнува секој не да учи само за диплома, туку да стекне знаење, да развива способности, како и да иновира и да превзема ризик, а со самото тоа да успее да го реализира собствениот сон. Колку повеќе граѓани со таков капацитет ќе имаме, толку поуспешна држава ќе создаваме. Овој манифест предпочита добрососедство и непроменливост на границите,
со сите соседи околу нас, бидејќи истото е предуслов за регионален мир и просперитет. Нагласуваме дека стабилноста на Република Македонија е предуслов за стабилноста на целиот регион. Памети кому сме помогнале во тешки моменти во минатото. Гради иднина базирана на почитување на основните човекови права, вклучително и правото на самоидентификација, но тие што го кршат ова право, би требало да се свесни дека не можат да ни го одземат. Тргнувајќи од ова обединувачка замисла за државата, овој манифест има своја мисија, а тоа е да обезбеди иднина на нашиот народ во демократска, унитарна и политички стабилна држава, праведна, напредна држава со пазарно ориентирано општество, Република Македонија, каде предприемништвото е движечка сила, а сите граѓани се сплотени како дел од нашето пошироко семејство.